Фудбалерите на Манчестер Сити славеа убедлива победа со 3:1 на гостувањето кај Динамо Киев. Манчестер водството го превзеде уште во 15-тата минута со голот на Агуеро со 0:1. Во 40-тата минута водството го зацврсти Давид Силва, а во второто полувреме Бујалски го намали водството на гостите со погодок, но доминацијата на фудбалерите на Манчестер во текот на целиот натпревар им донесе победа со голот на Јаја Туре. Со тоа што тимот на Манчестер Сити конечно има реални шанси да се најде во четвртфиналето. Во Ајндховен пак ПСВ и Атлетико Мадрид одиграа нерешено со 0:0. Атлетико Мадрид ја имаше повеќе од играта на синоќешниот натпревар против ПСВ во осминафиналето на Лигата на шампионите, но домаќинот од Ајндховен имаше неколку интересни ситуации пред противничкиот 16-тник, по кои можеше посериозно да го загрози голот на Јан Облак. Претходно беа одиграни другите шест први дуели од осминафиналето. Реваншите се закажани за 8, 9, 15 и 16 март.